Поголем број од пазарни инспектори, како од Скопје, така и од внатрешноста, одат кон остварување на прием со премиерот на Република Северна Македонија, а во поглед на она кое што е изјавено дека има потреба од разрешување на нашиот директор. Мора да се напомене дека во историјата на работењето на Државниот пазарен инспекторат не се случило да постои директор од таков кадарен, личен, морален и етички капацитет. Ние многу убаво објаснивме во нашите писмени известувања во поглед на приемот на вработување на административните службеници од КАП програмата, дека нивните барања може да се остварат само под услов да се случи прием на територија на цела Република Македонија, не само на одреден дел од Републиката. И писмото е доста конкретно и јасно, со факти и со докази и со бројки. И се надеваме дека со оваа петиција и со овој прием кој што ќе се надевам дека ќе се одржи денеска, дека некои работи ќе се разрешат и дека ќе ни излезат во пресвет, бидејќи ние сепак мора да напоменеме или да повториме дека Државниот пазарен инспекторат во изминатите година и пол дена е 24 часа на терен, 7 дена во неделата. Се со цел